Епа, колеги, баш ми е мило што напокон вака се собравме сите заедно да поразговараме, да донесеме некои заеднички одлуки за нашата заедничка иднина. Доста бе со бла-бла, молим те тач. Значи, молим те. Тој да јајцето под газот и сега ќе ни се утвараш, така? Аде бе, уште не сме посале тука, одма со газови, мислам, стварно безобразно! За нас од левица нема газови. За нас газовите се задници и да внимаваме на литературниот јазик. Ве молам. Значи. Добро, еве повелете леблебија, замезете. Еве леблебија ни дава, луѓе, дали ви се верува? Абе да стаеш тука индиски оревчиња, други апети сани бе, ова дуе стомак бе, таче бе, нормален ли си бе со леблебија да не пречекуваш? Ма какви индиски ореви бе, да беше нешто кинеско, да пробам, ама ова ли ќе го јадаме, да ти се плукнам у леблебијата, да ти се плукнам. Не, не, ка се плукне, абе вие македонци, све нешто ви смета бе, стварно ми дом. Да, бе. Ај бе, не зановете ти па 20%, он ќе ми кажу бе, леле. Добро, добро. Не ме викај 20% бе. Добро, колеги, како да те викам? Колеги, ќе ве молам, добро. Значи, ве викнав да отвориме дискусија за Европската иднина на Република Северна Македонија. Чуш еднаш, ако кажеш Северна Македонија, ја на лице место станувам и си одам, и Америчка амбасада више не може да ме врати овека, така се знаеш. Ве, мене ни Путин не може да ме врати, бе. Уште еднаш, ако си рекол Север, значи никако Северна, само Македонија. Ало, бе, луѓе, море, еј! Полека, ќе се расправаме тука до бесконечност и ќе почнуваме. Што е сега работа? Ајде, добро, да почнеме. Значи ве свикав да разговараме за одлуките кои во блиска иднина треба да ги донесеме во собрание, а за кои е потребен широк општествено-политички консензус. За тоа си не викам. Да. Ја да знаев дека за ова ја не оше ние дојдам. Ве ние од ВМРО мислевме дека ти не викаш за да распишеш предвремени парламентарни избори. Ева, ја предлагам да бидат до година во септември. Господа, чува, зашо ме викна? Ние како левица мислевме дека си не викнал овдека, за да си поднесеш оставка. Ние од Дуби сме мизеле дека си не викал да ни сообщиш дека ќе го правиш албанскиот втор официален јазик и дека ќе го тргаш тоа 20%. Абе, добро бе, луѓе, бе, викнав да се договориме да ги ставиме бугарите в уставот. Какви бугари, бе? Предвремени избори. Ај, дај си оставка, не ме нервирај, не ми го губи времето, тука значи ствари. Нема више 20%, жими мајка моја и твоја, ти кажувам. Ме праѓале мене беса и алтернатива, сега те фаќавме у тесно и ќе попушташ ни лесно. Тука ја прекинувам првата седница, втората ќе договорам кога ќе се опаметите. Ако има втора. Оставка, дај си, не си, дали не губиш времето и на тоа. Нема јазик 20%, има само 100% албански. Значи, кај сам струја, кај сам струја, штедиме на енергија.